Риши Сунак е првиот британски азиец што ја предводи земјата, пресвртница што ја поздравија сите партии во парламентот на седницата за прашање до премиерот. Подсекни дека и покрај сите предизвици со кои се соочуваме како земја, Британија е место каде што луѓето од сите раси и сите уверувања може да ги исполнат своите соништа. Некој го опиша ова како моментот Обама за Британија. Аналитичарот Анант Менон, кој како и Сунак е од индиско потекло, ја отфрла споредбата. Поради начинот на кој беше избран Сунак, тој е избран од претениците за лидер на партијата. Барак Обама доби мандат од американскиот народ со тоа што беше избран за претседател. Сепак е значен момент. Да гледате дека некој што е од јужноазиско потекло, кој е хинду и има највисока политичка функција во земјата, тоа е важно. Хиндусите го прославија фестивалот Дивали, вклучувајќи и големата заедница во британскиот град Лестер. Многумина го поздравија назначувањето на Сунак. И до последен момент мислев нема да успее, но која го направи тоа едноставно ме израдува. Други пак рекоа дека чувствуваат мала поврзаност со новиот премиер. Се смета дека Сунак е најбогатиот британски пратеник. Посетувал ексклузивно приватно училиште, студирал на Универзитетот Оксфорд, бил менаджер пред да влезе во парламентот. Неговата сопруга е наследничка на индиски тајкун. Нивното нето богатство се проценува на 830 милиони долари. Станува збор за социоекономската различност. Има се помалку од работничката класа во парламентот, се помалку членови на владата кои не оделе во приватно училиште. Риши Сунак е роден во Јужна Англија, од родители со индиско наследство кои се преселиле во Британија од Кенија во 60-тите. Оваа година Индија одбележува 75 години независност од Британија. За некој назначувањето на Сунак е значено. Ако личност со индиско потекло стане премиер на Британија, од истата Британија која владееше со нас толку многу години, тогаш тоа е момент на гордост за цела Индија. Британците владеа со нас 200 години, а сега чувствувам дека индиците ќе владеат со Британија во следните 200 години. Мандатот на Риши Сунак може би нема да трае долго време. Анкетите по неговото назначување покажува дека владеачките конзервативци остануваат далеку зад опозицијската лабористичка партија со најмногу 2 години до следните избори.